Добродојдовте во моето ново видео. Сакам да си го збогатам речникот многу, уште повеќе. Сакам да си го збогатам речникот, да знам премногу. И има некои работи што не ми беа јасни овде и не знаев како се викаат. И тоа, и сакам да ви кажам дека шахот, особено дрвен шах или пластичен шах на магнет, од тој што го сакам јас, сакам најмногу шах. Сакам најмногу шах. И тоа е мојата најголема љубов. И јас сега плачам овде од среќа што ќе ги победувам сите, ама сите, ама баш сите во шах секогаш. И никој мене нема да може да ме победи во шах. И И сега јас имам 22 шаха и ги чувам во собата. Кога ќе дојдам во Скопје ќе ги ставам во куферот. Ама не треба да носам многу во куферот, само една, знам, една блуза и толку. И тоа. И тоа беше тоа за ова видео. А сакате ли вие јас да бидам по друг јутубер? Сакате да бидам повеќе да кажам или сакате да... Да. Тоа беше тоа за ова видео. Имам дома 22 шаха, срцето ми е полно, душата ми е... Се радувам, најсреќен сум и имам шахови многу. И јас сум како тие што се родени за шах. Јас сум роден за шах. И секогаш ќе го сакам шахот најмногу од се. Влюбен сум во шахот до, како се вика, влюбен сум во шахот најмногу што може и повеќе од најмногу. И ете, тоа е. И тоа беше тоа за ова видео. А имам и тетратки врз кои ќе пишувам кога ќе ме учи професорот по шах, ќе запишувам што треба да мрднам прво, па како, дека јас почетник и има new to chess, beginner, intermediate, advanced и експерт. И јас сакам да бидам експерт за шах. И да бидам шаховски велемајстор. И експерт за шах да бидам. И сакам секогаш да го сакам шахот најмногу. И тоа е. Има неколку работи со кои, има некои работи со, како, што сакам да кажам, тоа, има некои работи, 15 и 16 работи има напишано. Јас, за да го сакам шахот најмногу од се, треба тие работи да ги гледам. И да се присетам како беше во Скопје, кога играв шах. А таков шах како што имав прв пат во Скопје, дрвен беше, светол, дрвен, со црно-бели коцки и беше дрвен шахот, и имаше дрвени фигури. О, нема ништо поубаво од дрвен шах и дрвени фигури и од пластичен шах и фигури и на магнет шах. Знаете што, ја во Скопје многу ми беше убаво кога ме викаат девојчињата да играме кошарка. Многу беше тоа, одлично беше. И сега еве јас. Да, добро. И тоа беше тоа за ова видео. Јас имам и саат да го видите. Еве го саатот. Златен саат, видете колку убав. Златен саат. И да. Тоа беше тоа за ова видео. Тој шахот што ви го кажав, што ми беше во Скопје, прв шах купен, беше дрвен и многу убави беа фигурите. Топот беше баш онака мал, нормално мал, не многу голем, не многу голем, не многу мал. Топот беше со горе така како круг и немаше и беше мазен тоа, беше, не знам како да го кажам, беше многу убав беше. Од тогаш јас се примив таа љубов кон шахот. И од тогаш имам таа најголема љубов кон шахот. И И тогаш, кога ќе се спомнеше кралица или коњ, кралица, тоа ми даваше нешто, ми дава, не знам како се вика, ама ми дава како да го сакам најмногу шахот кога е дрвен. И тогаш во Скопје кога го имавме тој шах, ме тераше и ме натера, многу беше добар и јас си го засакав најмногу шахот. И тоа е. Тоа беше тоа за видео, лајкнете, субскрајбнете се и ќе се видиме во наредно видео.